Имали уапсени терористи вчера рано утрото и каде во земјава? Како е закочен терористичкиот напад кој МВР вели дека го спречило? Кои единици учествувале во така наречената акција? Колку време течала истрагата и конечно дали сме сега безбедни? МВР должи објаснување по оскудното соопштение вчера вечерта. Од јавноста е во паника. Во него стои само: По добиените наредби на неколку локации на територијата на државата извршени се претреси при што се одземени предмети и уреди кои се поврзани со можниот напад. Нападот бил спречен по претходно добиени оперативни сознанија од странска земја, се вели во соопштението. Брзо по ова, Американската амбасада на вебсајтот ги предупреди незините државјани тука да внимаваат каде се движат оти се можни терористички напади инспирирани од екстремистичка идеологија. Екстремистите повеќе се стремат кон напади врз објекти кои се меки цели, какви што се трговските центри, пазарите, аеродромите, хотелите, клубовите, рестораните, верските објекти, училиштата, парковите и јавните настани. Своите граѓани тука ги предупреди и Бугарија. Денеска од МВР ни одговорија дека во моментот не смеело повеќе да се открива, ама дека опасноста била превенирана. Зошто воопшто се лиферува ваква информација? Запознавачите на терористичките стратегии, оскудното известување од МВР, пуштено токму сега, е индикативно. Дефокусирање на јавноста или реална состојба? Вакви оскудни информации не би требало да се пуштаат во јавноста, затоа што предизвикуваат или го исполнуваат онај квантум на ефект кој што не би требало да го има кај граѓаните. Знаеме дека америчките граѓани кои што престојуваат во Република Македонија секогаш и на мејл се информирани за состојбите и се информираат и за сите делови на светот каде можат да патуваат и што би требало да направат. Оваа информација сега пратена на ваков начин, со додаток дека ние веќе имаме реализирано група која што има одредени, како вие што кажавте, одредени апарати, средства и не знам што све друго, едноставно само создава забуна кај сите нас. Дали и ова ќе заврши како акцијата од месец август, кога полицијата го прикажа како собствена победа, а псењето на 7 македонски државјани, борци на Даеш, а всушност беа само предадени, односно спроведени на наша територија, откако претходно биле фатени со помош на сириските демократски сили и глобалната антитерористичка организација. Многу би било подобро да таа информација не се лиферуваше или воопшто ако се лиферуваше да одеше со одредени сознанија за тоа каде и какви се средства се планирало да се превземат. Навистина, давањето на информации дека ние се бориме против тероризмот на ваков начин не е добро. Дали во очи на членството во НАТО сме терористичка мета? Забележавте дека ние и во делот на сообраќајот не сме безбедни, а камоли да зборуваме за тероризмот. Додека јавноста чека детали од полицијата, засега ќе може да се задоволиме само со делот од соопштението дека опасноста е превенирана.